Да, се враќаме во студиото. Како што најавивме, тука е господинот Благојче Атанасовски. Добро дојдовте во студио 10. Благодарам на поканата. Како што кажав, ќе анализираме политичката ситуација. Да почнеме со таа една анкета која е објавена од Market Vision, пренесена од повеќе медиуми, каде што се вели вака: 20% од анкетираните, 20,5 да бидам поточен, би гласале за ВМРО ДПМН, 6,2% за СДСМ, 5% за ДУИ, 4,4 за ВЛЕН, 2,9 за Левица и 1,5 за ЗНАМ. Кај определените гласачи, предноста на ВМРО е уште поизразена, 49,7 за владеачката партија, наспроти 14,9 за СДСМ. Па еве, отприлика, оваа политичка слика што ни кажува? Оваа политичка слика ни кажува дека гласачкото тело и електоратот веќе е стабилизирано. Се наоѓаме на половина од мандатот на владеачката композиција предводена од ВМРО ДПМН, ВЛЕН и ЗНАМ. И најсилната политичка партија ВМРО ДПМН гледаме дека го има стабилизирано своето гласачко тело. Видовме дека на последните локални избори на советничките листи освои околу 300.000 гласови. Тоа е, да речеме, природниот политички хабитус во кој гравитира десничарската ВМРО ДПМН и покрај тоа што реално изгуби околу 130-140.000 гласови споредбено на локалните во однос на минатите парламентарни избори кои се случија на 8 мај 2024 година, но и покрај тоа што го истрошија, што се вели, половина од својот мандат и природно има незадоволство од некои, да кажеме, наметнати високи очекувања со смената на власта, дека ВМРО ДПМН ќе ги испорача во однос на, ако сакате, подигнување на животниот стандард, не знам, економијата, стопанството, индустријата или во делот на обезбедувањето на независност на судско-обвинителскиот систем, борбата против организираниот криминал и корупција, односно сите тие гласачи кои гласале за нив на парламентарните избори имале одредени очекувања, па ако сакате дури во некои надворешно политички потези за враќање на старото уставно име, поништување или ревидирање на Преспанскиот договор, напуштање на францускиот предлог, амнестија на осудените така наречени од нив уставобранители за 27 април, сакам да кажам, има одредено незадоволство према власта во овие 2 години, но гледаме дека тоа апсолутно не се канализира и не се преточува во поддршка за опозицијата, која од друга страна е целосно маргинализирана, депласирана, дезавуирана, опозиција без јасен идеолошки, организацијски, структурен компас, опозиција која народски, што се вели, не знае каде тери, затоа веројатно испитувањето на јавното мислење или популарно наречените анкети ги даваат овие резултати, без малку 3:1 солидни стабилна предност на владеачката ВМРО ДПМН во однос на се уште главната опозицијска партија СДСМ. Да, во поглед на анкетата има можеби одреден пат во поглед, ако направиме однос или репер кон парламентарните избори кога беа, но сепак, како што вие добро забележавте, тука значи тој процент е прилично стабилизиран, тоа гласачко тело и е задржано на 20%, што сепак на половина од мандат е прилично добра состојба. Сега, 6,2% за СДСМ. Зошто СДСМ, која, да, се уште е главна опозицијска партија, иако едно време Левица опасно и се приближи, сега, барем според оваа анкета, не знаеме, има и, можеби има и други, зошто СДСМ стои на овој катастрофално низок процент за нив, можеби најнизок во историја, па дури и понизок и од парламентарните избори? Па има веројатно неколку причини, меѓу главните е тоа што не е веќе ново избран, туку последниот лидер од смената на лидерите на СДСМ во изминативе 7-8 години, со заминувањето на Зоран Заев, Димитар Ковачевски, кога беа владеачка партија, сега поранешниот министер за здравство и актуелен пратеник Венко Филипче, едноставно во јавноста се доживува како човек кој не знае да ја канализира таа опозицијска енергија, бидејќи во Македонија пред се партиите се лидерски партии, односно кај нас електоратот се поистоветува со претседателите или лидерите на политичката партија и тие се
лицето и опачината, ако сакате, на политичките партии во Македонија. Овој така наречен лидер на СДСМ не само граѓанството, не само неопределените гласачи кои како воздух им се потребни на СДСМ да бидат дел од нивниот гласачки потенцијал или гласачки резервоар за зимните парламентарни избори или да го кренат рейтингот, туку и самото членство, симпатизерите на СДСМ не го препознаваат како автентичен лидер, туку го препознаваат како продолжена рака на поранешниот претседател и премиер од редовите на СДСМ Зоран Заев. Да не бидам вулгарен, злобниците дури го нарекуваа како семеен фотограф на кланот од Дубај, апропо на онаа позната фотографија каде што тој го слика поранешниот премиер Зоран Заев на прослава на Харис Џиновиќ, кажуваат дека е чест гостин и посетител на јахтата на фамилијата на Зоран Заев, котвена во Паљури, кај нашиот јужен сосед во Егејското море, односно сите тие фотографии кои беа објавени за актуелниот така наречен лидер на СДСМ, едноставно дадоа таков одим и впечаток во јавноста дека овој човек е само поставен за стечаен управник на СДСМ, која веќе е претворена во еден вид на акционерско друштво или приватна компанија на така наречениот клан Заеви, кои нели така милуваат да ги именуваат нивните противници од владеачката партија ВМРО ДПМН или одредени новинари и политички аналитичари. Сакам да кажам дека вие доколку бидете едноставно поистоветуван и поимуван во јавноста дека сте само продолжена рак на некој претходен лидер на СДСМ, вас не може да ве доловуваат како човек кој води автентична, реална и вистинска социјалдемократска политика, не само тоа, туку и како човек кој треба да ја направи промената и алтернативата во некоја си догледна иднина на оваа власт. Односно, сакам да кажам дека чуму да гласате за Венко Филипче, условно кажано, кога на власт би го донеле повторно Зоран Заев, кој ги изгуби претходните избори. Едноставно во граѓанството, сакам да кажам, меѓу гласачкото тело и електоратот, но уште пострашно, меѓу членовите и симпатизерите на СДСМ, овој човек не е восприеман како социјалдемократ пар екселанс, дури има некои тези дека тоа е наметнат лидер и наметнато решение, дека воопшто претходно не бил дел од младинските структури на оваа политичка партија и апсолутно не е прифатен меѓу поширокото членство. Тука има И затоа се такви резултати, и затоа е таков низок тој политички рейтинг на оваа политичка партија, како што кажавте вие самиот, веројатно може најнизок во историјата од 35 годишното постоење на оваа партија. Има повеќе димензии. Анализите упатуваат дека веднаш после парламентарните избори кои беа катастрофални за СДСМ, веројатно кога сега би имале парламентарни избори, може би биле уште по-катастрофални, бидејќи според овие анкети кои гледаме, дното не се гледа. Господинот Филипче требаше да направи две работи. Една е внатрешна консолидација на СДСМ, а второ е да ја смени перцепцијата за партијата кон гласачите. Вие зборувате за партиските структури, но тука да не ги забравиме и оние неопределени гласачи кои требаше да се убедат. Ги споменав, да. Дека од потенцијалот и гласачкиот базен, особено за ваква политичка партија која има допрено дното на рейтинзите и има околу 125.000 гласови, нужно е да се убедат и членовите и симпатизерите, но уште повеќе неопределените гласачи кои бидејќи тоа е единствен начин да го мрднете рейтингот. Апсолутно, апсолутно. И сега гледаме дека господинот Филипче не успева ни во двете работи. Која е неговата стратегија, еве, кога зборуваме за односот кон луѓето внатре во партијата? Он прво, например, се испокара со еден од двајцата градоначалници кои ги има партијата, со Сашко Митовски во Крива Паланка, и тоа јавно пред сите. Се зборуваше и дека не бил во добри односи со Горан Герасимовски, но сега еве го назначи за подпредседател, веројатно таму за да ги консолидира работите колку може. Но цело гледаме некакви препукувања со внатрешни структури. Сега последното е со таа една платформа која излезе, која некој нарекува македонскиот ДОС, која беше нападната со дрвја и со камења, како со еден највулгарен, примитивен начин дека се платеници на ВМРО, ДПМН, знам 2 и така натаму. Партија се пресметува со политички аналитичари кои во минатото биле
перцепирани Соработници. како блиски со СДСМ, или како соработници, да Петар речеме, Арсовски на пример, кого директно го нападна на еден вулгарен начин. Мислам, каде оди СДСМ со оваква стратегија и политика? Во политичката бездна и понор, Славјанка Петровска е да не ја последно заборавиме, апсолутно, да, во политичката бездна и политичкиот понор и навистина е запрепастувачки, неверојатно за, особено за оваа политичка партија која, ајде да кажеме, која е позиционирана центар лево на македонската политичка сцена, важала за политичка партија во која гравитирале и партиципирале еден вид на поинтелектуално крило, каде што се почитувала дебатата и различното мислење, за разлика од ВМРО-ДПМН, која како десничарска партија и биле иманентни овие работи кои сега се случуваат во СДСМ на внатрешни натрепартиски пресметки, исклучувања, обвинувања со потежок речник и потежок вокабулар, бидејќи и десничарските партии не само во Македонија, на Балканот, туку и во Европа се порадикални во однос на почитување на различно мислење, но СДСМ има историјат и сега во однос на овој класичен последен еклатантен пример со групата, така наречена група Разговори за еднината 12:05, каде што видовме појавно во јавноста дека е составена од личности кои биле поранешни високи партиски функционери во СДСМ, подпредседатели, генерален секретар, градоначалници, поранешни пратеници, значи били државни функционери и тие се вградиле во структурите на партијата децении наназад, беа едноставно етикетирани како предавници и платеници на власта, што е ненормално и несвојствено за СДСМ така да комуницира со своите, да речам, поранешни високи стакнати партиски функционери или со актуелните од типот на актуелната пратеничка Славјанка Петровска, поранешна министерка за одбрана, претходно и со Јован Деспотовски, да не говорам за вербалниот отворен конфликт или судир од страна на СДСМ, бидејќи гледаме дека политичкиот аналитичар Петар Арсовски барем досега не им вратил појавно или против еден македонски добро познат новинар постојано упатуваат соопштенија или против медиумски групаци. Тоа и во времето, условно кажано, на Бранко Црвенковски, кој важел како политичар со огромна суета и огромно его, па не се случило СДСМ комуникацијски како политичка партија преку својот Центар за комуникација и анализа така да се пресметува со неистомисленици, без разлика дали тие доаѓаат од нивните партиски редови како поединци, како група на луѓе кои се незадоволни од актуелното функционирање на СДСМ, бараат, да речеме, дебата, реформи, реструктурирање и реорганизирање на политичката партија, уште помалку па СДСМ како политичка партија да се пресметува со, да речам, познати звучни имиња во македонската јавност, дали од новинарската фела или од политичко-аналитичкиот свет кој настапува во македонските медиуми. Тоа е запрепастувачки и за македонската јавност, па ако сакате и за интелектуалната јавност во СДСМ, и тоа води понатаму и во дополнително раситнување и на онака раздробената македонска опозиција, која СДСМ сака да се представи дека се уште е главна нели опозицијска партија, но мислам дека ако сакате во теоријата на политичките науки, една политичка читанка да отворите, ќе видите дека дефиницијата за лидер е дека тој што обединува, а не разединува, може да се нарече лидер, односно, особено во ваква ситуација во која се наоѓате, имате ужасно катастрофален рейтинг како политичка партија во позиција на опозиција, наместо да подадете рака кон сите структури кои ја делат истата идеолошка и вредностна матрица на СДСМ, да направите еден поширок фронт на обединување и да направите врз база на тоа платформа и алтернатива на власта со која ќе се соочите на некои идни предвремени или редовни парламентарни избори, за да се наметнете појавно во јавноста, перцептивно да создадете слика дека сте сериозна опозиција, вие ги исклучувате сите поединци кои веројатно од ним добро познати причини сакаат да направат реформа во СДСМ, односно на крајот на денот во таа веројатно параноја која чувствува така наречениот лидер на СДСМ ќе заврши сам опкружен со неколку своји најголеми лојалисти на еден начин кој нема да биде славен, бидејќи тие ќе се наоѓаат само на
зградата на Бихачка во тоа политичко седиште, нема да комуницираат со никој, ќе бидат екскомуницирани сите поранешни високи функционери на СДСМ, доколку се продолжи понатаму со овој тренд и не се смени за 180 степени таа политика која се води така наречениот лидер на СДСМ во однос на тие негови, да речеме, поранешни високи партиски функционери, и сето тоа ќе доведува до и кадровско, и организацијско, и политичко, и идеолошко ослабување и раситнување. Не можеме да него, еве, уште овој став да го искоментираме во одговорот кон реформаторите, нели, на партијата СДСМ. Значи се вели дека Ивановски, Петров и Петровска се одговорни за поразот во 2024 година. И тој им го порачува нив Венко Филипче, човекот кој хиерархиски беше одговорен за најголемата афера во времето на таа власт, значи пожарот во Тетовската модуларна болница. И сега им вели дека они биле одговорни за поразот во 2024. Што да кажам, а да не сгрешам, освен дека е политички очајнички обид на некој човек да едноставно, како да кажам, без разлика јас лично, вие или јавноста, какво и да има лично персонално мислење за овие ликови кои, ете, да не ги наречеме реформатори или реформаторско крило на СДСМ, но да ги наречеме некоја појавна група во јавноста, како што кажав, да не се повторувам, кои биле високи партиски, па и државни функционери, и покрај тоа што пратеник или градоначалник не е некоја висока државна функција, но учествувале и биле препознатливи лица долги години по и децении во македонскиот политички живот. Вие така да ги обвините, наместо да ги сослушате и да ги земете в предвид нивните аргументи. Тоа е одлика на еден политички давеник, политички оченик кој апсолутно не разбира ништо од политика, и сето тоа мислам дека ќе им се удри од глава и на ова раководство на СДСМ, но најмногу на политичката партија, каде што мислам дека сите овие работи кои сега се случуваат со оваа апсолутна погрешна политика, последиците кои тие допрва ќе ги почувствуваат во годините па и децениите кои следуваат ќе бидат ненадомесливи, веројатно доколку не се вразума да најдат некој си заеднички именител околу иднината на својата политичка партија, да направат некој си обид за смирување на страстите и, како да кажам, наоѓање на најмал заеднички содржател, да се седне на некоја маса и да се дискутира за проблемите во оваа политичка партија, кои апсолутно не се така мали, туку се огромни, дури може и не се решливо во овој даден момент како СДСМ да се стабилизира и консолидира како политичка партија, но е многу подобро вие да се обидете да изнајдете решение врз база на еден отворен, цивилизиран, пристоен и воспитан диалог, наместо преку јавноста, јавно, појавно и преку медиумите вие да се препукнувате со меѓусебни обвинувања. Од таа страна, што СДСМ како политичка партија, говорам како субјект, кој е, да кажам, под моќта и контролата на овој така наречен лидер, па и веројатно на неговите, условно кажано, господар или газди, бидејќи, кажав, злобниците вела дека е семеен фотограф или стечаен управник на приватната фирма СДСМ на кланот Заеви, треба да разбера дека таа политичка партија е таа која треба да им подаде рака, условно кажано, на своите членови, а од друга страна гледаме дека тие имаат па многу попристоен и покултурен и поцивилизиран речник во однос на, ајде да кажам, отворената битка за непревласта на СДСМ, колку повеќе за спас на оваа политичка партија, и наместо СДСМ да комуницира појавно, вербално, преку комуникацијските канали во јавност и дупати таква порака за обединување, гледаме такво радикализирање со речник кој нималку не е својствен на оваа политичка партија. Ние, господин Атанасовски, тука од ова студио порано, значи кога беше имавме друга констелација на власта, зборувавме за истава тема и кога ВМРО ДПМ беше во опозиција. Отприлика на ист критички начин, со ист критички дискурс, затоа што многу е важно за една земја да има здрава опозиција, силна опозиција, бидејќи знаеме дека власта, особено апсолутна власт, апсолутно и корумпирана, нели? И затоа не е добро за државата да нема силна опозиција, бидејќи таа секогаш треба да биде корективна власт. Во овој случај, за сега, за жал, немаме силна опозиција, но добро, не се, ќе видиме што ќе се случува понатаму во СДСМ.
Уште една од главните политички теми во моментов се темата за изборниот законник. Гледаме дека таму има исто така несогласување помеѓу власта и СДСМ и Левица, кои имаат различни забелешки. Гледаме дека СДСМ најмногу се држи до гласањето на диаспората, додека Левица за финансирањето на политичките партии, каде според многумина аналитичари партијата навистина беше оштетена на последните избори, бидејќи според ваквиот изборен законник не ги доби парите како што ги добија другите политички партии. ВМРО ДПМН вела дека нема да отстапат од гласање за диаспората, спремни се да разговараат и за една изборна единица и за другите забелешки на опозицијата. Како мислите дека ќе се развива оваа дебата? Мислам дека ќе се развива на политички ќорсокак од проста причина што моето чувство е дека се наметнуваат некои тези и теми во дебатата за изборниот законник кои апсолутно за едната или другата политичка страна нема да бидат прифатливи. Знаеме дека овој изборен законник треба да се донесе од така наречената реформска агенда, каде што треба да има согласност и од опозицијските партии. Мислам дека апсолутно темата за електронско гласање на диаспората беше наметната за да не се прифати. На крајот на денот ние како медиуми, како општество и како политичка јавност се занимаваме со коментирање на таа тема без да ги отвориме суштинските прашања. За мене тие суштински прашања ги отвори претседателката на ЛДП и пратеничка Моника Зајкова, која јавно постојано вели дека став на таа политичка партија е дека треба да се разговара за суштински промени во изборниот законник, тоа е создавање на една изборна единица и пред се отворени листи, каде што на граѓаните ќе им се дозволи на тој начин на многу подемократски, директен начин да ја практикуваат суштината на демократијата, односно да имаат вистински реален избор, бидејќи сега ние се соочуваме со еден вид на затворен модел каде што политичките партии ги делегираат кандидатите за пратеници без ние како граѓани да имаме право да избереме, односно партијата е таа која бира согласно овој постојан изборен модел кои да бидат пратеници и затоа се создава таква недемократска слика во општеството. Луѓето гласаат за партија, не за поединеци, затоа нам ни се случува да имаме ние така наречени султан партии. Затоа велам дека суштинската дебата, јас како граѓанин и како политиколог секогаш сум се заложувал таа дебата кога се отварала повремено во јавноста, бидејќи знаеме дека и Зоран Заев, поранешниот премиер, дојде на власоветување дека за 100 дена ќе го смени изборниот модел, дека ќе има една изборна единица, помалите политички партии, не знам, партијата на Павле Трајанов, дом на Лилјана Поповски или Маја Морачанин постојано наметнувале темата за една изборна единица, но ние на крајот на денот сме гледале дека условно кажано големите политички партии секогаш наметнувале некој друг став, некој еве за електронско гласање, некој ќе рече 8 изборни единици или 3 од етничко-албанскиот политички блок и сето тоа завршувало неславно со неуспех, односно на крајот на денот никогаш не се разговарало суштинско за создавање на една изборна единица и отворени листи, бидејќи прво едната изборна единица е најрепрезентативен модел за гласот еднакво да се брои на сите граѓани, бидејќи ние имаме случај каде што со постојните 6 изборни единици, таков случај имавме во 2011 година на парламентарните избори, кога политичката партија ВМРО Народна партија освои 0 пратеници, освојувајќи околу 30.000 гласови, политичката партија Национална демократска преродба на Руфи Османи освои околу 19.000 гласови, концентрирани во 6-та изборна единица и освои 2 пратеници. Што сакам да кажам? Значи 20.000 гласови на Руфи Османи тежат многу повеќе од 30.000 гласови на партијата на Љупчо Ѓорѓевски и тука се руши принципот на еднаквост на гласот. Гласачите на Руфи Османи, условно кажано, во македонскиот електорален изборен модел на гласање тежат многу повеќе. Уставниот суд, доколку ова нормална држава и имаме нормален, условно кажан, уставен суд, требало да реагира и тие избори да ги прогласи нелегитимни. Не е само тој пример. Сакам да кажам, не знам кој го кроел овој изборен модел кој функционира со 6 изборни единици од 2002 година, но на практика ни покажува дека вредноста на гласот не е еднаков и затоа мислам дека суштината на дебатата треба да оди во таа насока, создавање на една изборна единица, особено отворени листи, но гледам дека апсолутно тоа не се популаризира во јавноста меѓу политичките партии, представниците на нивните, како да кажам, групи за изработка на изборниот закон и апсолутно не очекувам, барем во оваа фаза, дека ќе има изнаоѓање на некое консензуално решение.
ја знаеме нашата политика како го делува, за жал, веројатно ќе бидете во право и за крај ве молам за кус одговор, немаме уште многу време. Марта Кос, посетата на еврокомесарката, веќе мислам дека на нас ни е досадено да дебатираме на оваа тема, верувам и на гледачите. Можеме ли да очекуваме нешто, освен да ја слушаме истата порака? Имате обврски, завршете ги, знаете што треба да правите. Мене ми е најздосадено, бидејќи јас сум еврореалист, односно секогаш сум велел дека за жал суровоста на меѓународната политика нам многу пати ни судрило од глава, односно сме биле сведоци дека не треба да бидеме наивни кога станува збор за надворешно политичките проекции на Македонија и незиниот евроинтегративен пат, дека колку и легитимно да звучи дека оваа власт има право да бара нови решенија, сметајќи дека ќе го заобиколи така наречениот француски предлог, каде што бугарите беа третирани како услов без кој не се може внесувањето на бугарите. Бугарското малцинство во Македонија беше заокружен услов без кој не се може, и тоа постојано ни го повторуваат, нели, високите представници на Европската унија и комесарката за проширување на дворешна политика Марта Кос, Антонио Кошта, претседателот на Европскиот совет, исто така при посетата во Скопје или посетата на наши официјални представници на Брисел, дали е тоа министерот за надворешни работи, премиерот или било кој, им се преповторува постојано истата политичка мантра дека Македонија треба да ги исполни преземените обврски од така наречениот француски, некои го велат и европски предлог усогласен меѓу 27 земји членки на Европската унија, дека првата обврска превземена за да се отворат првите поглеби со Европската унија, Македонија да ги внесе бугарите во уставот и потоа да го почитува претходно ратификуваното, договорено ратификувано во македонскиот и бугарскиот парламент меѓу двете земји договорот кој беше, нели, со посредство на Франција тогаш како претседавач со Европската унија, односно тој фамозен и така наречен француски предлог. Значи можеме да ја најавиме сега пресконференцијата на Марта Кос, нема потреба да ја гледаат луѓето, еве што ќе каже. Дај Боже да биде нешто ново изненадувачко. Сменето за 180 степени. Атанасовски, ви благодарам за ова гостување. Благодарам на поканата. Почитувани, одиме сега со една куса пауза, останете со нас, продолжуваме со Златко Кузманов од Центарот за интегрирана безбедност.